Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Во Охрид се одржува меѓународна безбедносна конференција за менаџирање со кризни ситуации, на која учество зедоа полициски експерти од областта на безбедноста од државите во регионот, како и представници на академската заедница. Во текот на минатата недела, царинските службеници открија една измама, три обиди за нелегален влез во Република Македонија, еден обид за криумчарење дрога и повеќе обиди за криумчарење разна стока. Охридските училишта треба барем еднаш годишно да изведуваат показни вежби за делување при елементарни непогоди. Со посебна апликација под називот Cat Monitor, граѓаните од Македонија ќе можат да ги проверат ризиците од природни катастрофи. Адхок телото за следење на медиумското предизборно известување на нов состанок денеска ќе продолжи со обидите да донесе деловник за работа. Во јули годинава во Македонија имало 129.656 туристи, кои остварили 526.693 ноќевања. Покрај ова во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и избор на вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Безбедносната состојба стабилна, најголема закана повратниците од војната. Во Охрид се одржува безбедносна конференција. Балканот се тресе, во Скопје утрово слаб земјотрес, но земјата се тресе и во Грција, Турција и Бугарија. Во Србија во голема полициска акција за пленети 300 килограми кокаин. Останете со нас, првото издание на дневникот на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Во Охрид се одржува меѓународна безбедносна конференција за менаџирање со кризни ситуации, на која учество зедоа полициски експерти од областта на безбедноста од државите во регионот и представници на академската заедница. Митко Чавков, директор на Бирото за јавна безбедност, истакна дека сето ова е во контекст на напорите што Министерството за внатрешни работи на Република Македонија ги спроведува во насока на зајакнување на капацитетите за справување со сите видови на кризни ситуации, имајќи ги во предвид безбедносните закани со кои се соочува не само Македонија, туку и регионот, како Европа и целиот свет. Безбедноста во Република Македонија е стабилна, но реални се заканите, затоа што има променливи форми на ризици, а неголемите доаѓаат поради странските борци, истакна директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков на меѓународна безбедносна конференција за менаџирање со кризни ситуации која се одржува во Охрид. Конференцијата е во организација на Бирото за јавна безбедност и мисијата на ОПСЕ во Република Македонија, а на истата учествуваат полициски експерти од областта на безбедноста од државите во регионот и представници на академската заедница. Целта е преку размена на искуства на регионално и меѓународно ниво да се направи спојна теорија и практика во конкретната работа на полициското работење. Сето тоа е во контекст на вкупните на сите напори кои што ние ги правиме во рамките на Министерството за внатрешни работи за зајакнување на вкупните наши капацитети за справување со сите видови на кризни ситуации. Тоа е во контекст на сложените безбедносни закани со кои се соочува не само Република Македонија, регионот и Европа, туку и светот генерално. Чавков, како неголеми безбедносни закани, ги посочи променливите форми на насилен екстремизам, тероризам, исламски фундаментализам, прашања поврзани со странски борци, како и ситуации и состојби специфични за секоја држава. Самир Мирвич од Дирекцијата за координација на полициските тела на Босна и Херцеговина истакна дека сите земји од регионов се соочуваат со потенцијална безбедносна закана која произлегува од враќањето на лицата кои војувале на странските боишта во државите од кои потекнуваат.
У меѓународни сарадни. Ние во рамките на меѓународните безбедносни институции, интензивно во рамките на Интерпол, Европол, Селек, постојано разменуваме информации за тие луѓе и превземаме необходни мерки за справување со тој вид закани. Доволен е и мал инцидент да предизвика дестабилизација, а потенцијална опасност од такви несакани појави секако дека постои, додава Мирвич. Во текот на минатата недела, царинските службеници открија една измама. Три обиди за нелегален влез во Република Македонија, еден обид за кријумчарење дрога и повеќе обиди за кријумчарење разна стока. При што привремено се задржани девизи, домашна ракија, свежа риба, облека и делови за товарни возила. Изминатата недела на територијата на Република Македонија на поголемиот број гранични премини, Царинската управа имаше полни раце работа. Запленета е поголема сума на девизи кај турски и германски државјани, на кои дел од сумата е вратена, а другиот дел е задржан и се чека понатамошна постапка. Станува збор за околу 60.000 евра за пронајдени кај странски државјани на граничниот премин Табановце, согласно законската регулатива, по 10.000 евра се вратени на двајцата турски државјани. За останатите се разбира Царинската управа покренува понатамошна постапка за сторен девизен прекршок. Во издвоен случај, откриени се исто така околу 20.000 евра кај германски државјани на истиот граничен премин и, согласно законската регулатива, 10.000 евра му се вратени. Царинската управа оваа недела запленила и одредена количина на психотропни субстанции. Станува збор за два вида на дроги кои спаѓаат во групата на така наречени клуб дроги. Предизвикуваат страшни халуцинации кај консументите и со подолгорочна употреба може да доведе до страшни психички расстройства и амнезија. Во овој случај имаме заплена на два вида на дроги, кетамин и ЛСД. Тоа се две прилично опасни дроги кои што припаѓаат на групата на халуциногени дроги. Кај младите се прилично актуелни заради ефектите што ги предизвикуваат, особено кетаминот кој што е и лесно достапен и има релативно ниска вредност. Имало и три обиди за нелегален внес на мигранти на граничните премини Богородица и Кјафасан, заплена на домашна ракија како и заплена на облека, автоделови и храна. По запленувањето на стоките Царинската управа истите привремено ги задржува и се покренува соодветна постапка. Елаборати за делување при елементарни непогоди треба да има секоја институција. И не само тоа, да бидат изработени, туку истите треба да бидат испроведени во пракса. Охридските училишта треба барем еднаш годишно да изведуваат показни вежби за делување при елементарни непогоди. Сепак не знаеме кога може да се случи елементарна непогода. Најдобро е да делуваме пред таа да настане. Елементарните непогоди постојано демнат, а ние секогаш треба да бидеме подготвени да знаеме како треба да реагираме за време на овие ситуации. Децата како најранлива категорија во целост треба да бидат заштитени и секако треба секогаш да се потрудиме да бидат безбедни. Охридските дечиња од основното училиште Христо Узунов вознемирени од серијата земјотреси што се случуваа во Скопје, но сепак знаат што треба да направат за време на земјотрес. Кога има земјотрес не треба да трчаме или да слегуваме долу по скалите или по лифтови, туку треба да застанеме под некоја маса, затоа што таа е тврда, да не паднат некои карпи над нас и да се повредиме. Кога има земјотрес не треба да трчаме по скалите и треба да стоиме под маса или каде што стои вратата. Кога ќе има земјотрес треба да сме смирени и да не трчаме сите Да не трчаме заедно сите и да не креваме паника. Ако сме надвор треба да избегнуваме објекти, дрва и пак треба да сме смирени. И доколку има земјотрес треба да се пикнеме под клупа. Доколку сме на надвор на отворено треба да застанеме на место каде што нема многу објекти. А доколку сме внатре, треба да се засолниме под некоја маса или пак каде што е вратата. Училиштата во Охрид биле уште во 2010 година предмет на обуки од страна на Обштинската организација на Црвен Крст Охрид. Сашо Точков, председател на Црвениот Крст, вели дека за 8 основни и едно средно училиште во Охрид, тие имали изработено и спроведено обуки во случај на елементарна непогода.
За овие училишта исто така биле изработени елаборати за превенција при елементарна непогода, со цел вработените, а и учениците да знаат како да се однесуваат. Точков додава дека тие стојат на располагање доколку некој од училиштата сака да направат вакви показни вежби, но сепак потенцира дека досега никој не ги сконтактирал. Во таа година беа направени и соодветни вежби и обука на сите наставници, професори кои што работат и персоналот кој што работи во училиштата, но и со учениците беа направени показни вежби со соодветни сценарија. Дали беше тоа земјотрес, дали беа поплави, пожар, значи како би се евакуирали и како би делувале. Директорот на основното училиште Христо Узунов Тони Симоновски вели дека тие како училиште имаат изработено елаборат и еднаш до два пати годишно одржуваат вакви обуки во нивното училиште. Тој вели дека и вработените и децата треба постојано да го обновуваат знаењето на делување и секако тоа да се пренесува од генерација на генерација. Така, апсолутно треба да бидеме припремени не само од земјотреси, туку од било какви елементарни непогоди. Во нашето училиште, како што реков, постојат тие комисии за превентива и заштита, постои и законска регулатива, така да секогаш е добредојдена на доградба во однос на тоа како се се повеќе да ги заштитиме и нашите ученици, се разбира родителите кои што се многуат во објектот и колегите. И наставниците во училиштето затечени од последните случувања во Скопско, со цел да ги смират и да им објаснат на децата за што всушност се работи, одржале оделенски час за да им објаснат на децата што и како треба да направат при оваа ситуација. Значи, зборуваме и за тоа, за последиците од земјотресите кои може да бидат, а и како ние да се однесуваме, односно тие, заедно со мене, со нас, да се однесуваат во училиштето. Сепак, нашето училиште е сеизмички градено, да не се плашат кога се во училиште, како да се однесуваме, значи, за време на земјотрес, како да се однесуваат ако се случи земјотрес на надворна улица и во нивниот дом. Институциите и училиштата треба да ги обучуваат своите вработени за да бидат подготвени за евакуација. И оваа законска обврска не треба да ја почитуваат и спроведуваат за тоа што така налага законот, туку за тоа што никогаш не знаеме кога може да ни се случи некоја елементарна непогода. Земјотрес со јачина од 2,9 степени по Рихтер е почувствуван утрово во 8 часот и 10 минути во Скопје. Потресот воопшто не е регистриран на сајтот на Европско-Медитеранскиот сеизмолошки центар. По мирната ноќ, ова е прв афтершок во текот на денешниот ден, откако во неделата се случи големиот потрес. Помирната ноќ утрово во 8 часот и 10 минути уште еден потрес во Скопско. Овој пат слаб, со измерени 2,9 степени. Скопската котлина овие неколку дена се тресеше дури 16 пати. Скопјани во паника, стручњаците смируваат. Нема простор за паника од аспект на тоа дека сите овие земјотреси што се случува се не се бројуваат во силни земјотреси, така да не постои никаква шанса да конструкциите на зградите бидат оштетени од овие земјотреси, ниту пак од оној главниот 4 магнитуда кој што се случи вчера. За сеизмолозите овие потреси се нормална сеизмичка активност, а голем земјотрес како оној во минатото се случува еднаш на 100 години. Јас морам да кажам дека вакви земјотреси се случуваат како за вчерашниот веќе, нели, од 15 часот и 10 минути што беше. Такви земјотреси се случуваат на 100 години, значи луѓето не се навикнати постојано да ги чувствуваат и да го изгубат стравот што се вели од вакви потреси. Значи земјотрес со ваква магнитуда не може да направи оштетување, значи да се урнат згради. Од Центарот за управување со кризи велат дека добиле над 500 пријави за штети. Оттаму се уште апелираат дека бројот 195 да се користи само доколку треба да се испита безбедност на некој објект. Со посебна апликација под називот Cat Monitor, граѓаните од Македонија ќе можат да ги проверат ризиците од природни катастрофи. Оваа апликација е составен дел на проектот Европа речи, а главна цел е осигурување на домовите од природни катастрофи. Истата е расположена и достапна на македонски, албански и српски јазик.
Граѓаните на Македонија преку интернет апликација ќе можат да си го проверат местото на живење, на каква почва се наоѓа, кои и колкави се ризиците од евентуални потреси на земјата. Станува збор за апликација која е составен дел на проектот Европа Ре, чија главна цел е осигурување на домовите од природни катастрофи. Апликацијата го носи името Кат Монитор и е слободна за секој граѓанин. Истата е пријателски расположена и е достапна на македонски, албански и српски јазик, бидејќи е ориентирана кон овие три земји, вели директорот на Агенцијата за супервизија на осигурувањето Климе Поповски. Она што се бара од вас е слободно и бесплатно да се регистрирате, тоест да ги внесете вашите лични податоци на полињата означени за тоа, на пример, општината, улицата и објектот во кој живеете, и со тоа автоматски апликацијата сама ќе го зачува и мапира, тоест пронајде вашето место, а веднаш потоа ќе ви ги даде сите информации за кои вие самите сте пројавили интерес. Ова апликација според Поповски ќе допринесе што поголема заштита на стамбените и останатите објекти, како и до поголема сигурност и стабилност на граѓаните ширум земјава. Апликацијата можете да ја најдете на адресата www.katmonitor.com. Верата е таа која ги сплотува луѓето, ги учи да се почитуваат и да се сакаат меѓусебно. Мигрантската криза, тероризмот и разликите во светот ги прават луѓето, а не верата. Верата е многу силен фактор која со себе ја содржи надежта како и љубовта која не прави да се сочувствуваме со сите оние кои што се во неволја. Вестите за бегалската криза, тероризмот секојдневно го потресуваат светот. Голем број луѓе ги напуштаат своите домови со надеж дека ќе најдат подобар и побезбеден живот. Слогата «Мирот, единството и љубовта» се постулатите на секоја една вера, која ги учи своите приврзаници да бидат заедно и да си помагаат меѓусебно. Верата е многу силен фактор. Таа со себе ја содржи и надежта. Ако верувам во нешто што може да ми помогне, тогаш јас и се надевам. Но она што е најклучно за нас како религиозни луѓе, ние како христијани, љубовта е таа што, од иако имаме љубов, тогаш имаме љубов за сите оние кои што се во неволја и за сите оние, дури оние кои што не сакаат. Значи, ќе ги сваќаме како наши браќа, како наши близки и секогаш ќе гледаме да имаме еден позитивен однос кон нив. Петко Златески вели дека ова што сега му се случува на светот е таа игра на животот, односно борбата на самиот човек со оние кои се околу него. Тој вели дека сепак во светот постојат луѓе кои ќе го најдат решението и ќе успеат да се справат со ова што денес се случува. Е сега, некаде вие гледате дека некои луѓе тие ги прифаќаат со разбирање, некои си велат ќе ни се наруши комодитетот и мене ми е жал пак за сите тие луѓе. Јас мислам дека никаде подобро не може да биде решението, него онаму од каде што настанува проблемот. Ја знам дека има во светот паметни луѓе, луѓе кои што имаат цврста вера, луѓе кои што веруваат во себе и во Бога, и веројатно ќе се најди некое решение. Верата ги сплотува луѓето и ги учи на вредностите во животот. Оние кои ја почитуваат верата ги знаат постулатите на кои се заснова таа и не гледаат разлики меѓу луѓето. Да го знаеме ние одговорот, веднаш би бил решен овој проблем, но има луѓе кои што мислат на ова прашање и верувам дека ќе се најде решение, додава Златески. Адхок телото за следење на медиумското предизборно известување на нов состанок. Денеска ќе продолжи со обидите да донесе деловник за работа. Според политичкиот договор, периодот за следење на медиумското известување веќе започна, но за телото да работи необходен е деловник. Несогласувањата меѓу членовите се околу тоа како ќе одлучуваат. Начално, сите се согласили одлуките да бидат носени со 3 гласа за, минимум кога ќе бидат присутни сите 5 членови или 4 од нив. Но дел од членовите на адхок телото се против идејата во ситуација кога на седница ќе бидат само 3 од 5 мината, одлуките да се носат со гласови 2:1. Во таков случај, другите опции се или да се бара консензус меѓу трите присутни членови, или пак 3-та воопшто да не можат да носат одлуки. Во јули годинава во Македонија имало 129.656 туристи, кои остварили 526.693 ноќевања. Во однос на истиот месец лани, бројот на туристи е зголемен за 8,3%, а бројот на ноќевањата за 1,2%.
Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на домашните туристи е зголемен за 5,9, а на странските туристи за 10,7%. Домашните туристи остварили за 0,4% помалку ноќевања, додека бројот на ноќевањата на странските туристи е зголемен за 5,5%. Во првите 7 месеци од годинава, бројот на туристите е зголемен за 8,5% во споредба со истиот период лани, кај домашните туристи има зголемување за 8,6, а кај странските за 8,5%. Бројот на ноќевањата пак е зголемен за 5,3%. Кај домашните туристи има зголемување за 5,2%, а кај странските за 5,4%. Вечерва се играат финалните надпревари на меморијалниот турнир во мал фудбал Климент Колески. За трето место ќе играат екипите на Вила Хармони и Црна Река, а за трофеот ќе се борат двете најдобри екипи на турнирот АСП ПАК и Бел Мерцедес. Во одвај за стартот на најелитното надпреварување Лигата на шампионите. Помалку повеќе од 3 месеци финалето во Лигата на шампионите во кое Реал на пенали го победи Атлетико, елитното фудбалско надпреварување вечерва се враќа на стадионите во Европа. Реал одбраната на титулата ќе ја почне во среда против Спортинг Лисабон на домашен терен. Дерби на првото коло е дуелот кој вечерва ќе го одиграат ПСЖ и Арсенал. На меморијалниот турнир во мал фудбал Климент Колески вечерва на програмата се финалните надпревари по кои ќе се дознае победникот на второто издание. Во големото финале, кое е закажано за 22 часот, ќе се сретнат екипите на АСП ПАК и Бил Мерцедес, додека финалната програма ќе отворат екипите на Вила Хармони и Црна Река во 20:30 часот со мечот за третата позиција. Вкупниот награден фонд изнесува 300.000 денари, а половина ќе добие победникот на второто издание на турнирот со меморијален карактер. Организаторите најавуваат многу изненадувања за сите присутни, а за најдобрите на турнирот има и индивидуални награди. Во продолжение на дневников следува графички приказ на УДВА Метео. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија, имајте пријатно попладне.